после 66 дена рестриктивни мерки во државата, имаме полоша здравствена и економска состојба од таа која имавме во моментите кога се воедуваа овие мерки. Ова подразбира дека системот не функционира, а владата не ги презема најефикасните методи за заштита на стандардот и здравјето на граѓаните. Денес нема да зборувам за здравствената состојба, тоа ќе го препуштам на стручните лица од таа област. Но ќе говорам за економијата, каде добиваме се позагрижувачки податоци. Од она што досега можеме да видиме е дека со првите два пакети на мерки не се помогна на бизнисот. Тие мерки се недоволни, ненавремено превземени, а сето ова го потврдува и слабата, половична и подпросечна искористеност. Повеќето средства отидоа кај големи компании, додека средните и мали бизниси едва и преживуваат. Што се однесува до третиот пакет на мерки, тоа е магла која владата ја сее пред избори. Тие говорат за пари и средства кои не може да ги исплатат, и истите имаат манипулативна природа. Создаваат надежи кои не се во состојба да ги реализираат, и од тука има една тажна, но реална порака која секој бизнисмен ја разбира, кој си има работа со владата на Заев и Спасовски, а тоа е дека вистинска помош нема. Заеднички за сето ова е дека владата троши пари, но граѓаните и бизнисот не гледаат никаков бенефит од сето тоа. Парите се потрошија непродуктивно, а немате ниту една компанија која е задоволна. Ниту еден единствен стопанственик кој објективно ќе го пофали ангажманот на владата. И состојбата не се подобрува, а тоа го говорат и најновите податоци кои ќе ги презентирам денес. Имено, во текот на вчерашниот ден, Министерството за финансии го објави практично извештајот кој што опфаќа реализација на буџетот во првите 4 месеци, тоест периодот 1 јануари 30 април 2020 година, кога се уште ефектите од вирусот COVID-19 или корона пандемијата не се видливи во економијата. Ке започнам најпрви со дефицитот, кој што изнесува рекордни, ке подсетам, рекордни 200 милиони евра, или отприлика нешто повеќе од 12 милиарди денари. Како е тој дистрибуиран по месеци? Во месеците јануари 20 милиона, во месеците февруари и март 50 милиона и рекордни 80 милиони евра во месецот април. Тоа е доволен показател дека владата немала ниту во момент намера да помогне на граѓаните и бизнисот, туку единствена цел била подкуп, тоест обид за подкуп и милост од граѓаните да заборават сето она кој беше погрешно направено изминативе 3 години пандемија под раководство на СДСМ и Зоран Заев. Само во првите 4 месеци оваа влада и ова раководство на СДСМ го зголемија долгот на граѓаните за 1,8% од бруто домашниот производ. Наместо да имаме намалување на јавниот долг, ќе имаме зголемување на јавниот долг само во првите 4 месеци од 1,8%. Или секое семејство, ќе повторам, секое семејство го задолжија за отприлика 25.000 денари само во првите 4 месеци од почетокот на годината. Ако го зборуваме за долгот, би сакал да подсетам дека обврските по однос на заемодавателите од минатото, а до крајот на годината треба да се сервисираат се во износот од прилика 30 милиарди денари или нешто помалку од 500 милиони евра. А обврските по основ на планираниот дефицит кој што владата ќе го направи до крајот на годината, почнувајќи од 1 мај, завршувајќи со 31 декември, се нешто повеќе од 34 милиарди денари или нешто повеќе од 550 милиони евра. Што значи дека само до крајот на годината се потребни околу 1 милиарда и 50 милиони евра за да бидат сервисирани обврските кон заемодавателите со цел задолжување заради раздолжување и обврските кои што треба да се сервисираат по основ на дефицитот кој што ќе го има буџетот до крајот на годината. Тука не се офатени првите 4 месеци. А дефицитот до крајот на годината е составен како резултат на збирот на планираниот дефицит на почетокот на годината и намалените приходи во буџетот кои што ќе бидат до крајот на годината. Тука
ќе подсетам, не е опфатена помошта кон стопанството и тука ќе подсетам, не е опфатена помошта кон граѓаните. Затоа ќе имаме дополнителен буџетски дефицит. Или до крајот на годината зголемувањето на долгот, на јавниот долг во однос на бруто домашниот производ ќе изнесува точно 5%. Или ако се додадат на дополнителните 1,8 во првите 4 месеци, тогаш вкупниот зголемен долг на крајот од 2020 година без задолжувањето за помош на стопанството и граѓаните ќе изнесува околу 7% од бруто домашниот производ, или тоа е некаде околу 95.000 денари. Зголемен долг за секое семејство или 1.500 евра зголемен долг за секое семејство за само една година. И третата работа, која што сакам денеска да споменем и да ја анализирам, тоа е реализацијата на капиталните инвестиции, бидејќи секаде ги гледаме од владата со полна уста дека зборуваат за робустна и интензивна реализација на капиталните инвестиции, нешто на кое што ние, како ВМРО ДПМН на почетокот од пандемијата, на почетокот од кризата, силно апелиравме. Но кога станува збор за бројките, тие се немилосрдни и го демантираат сето она кое што го зборува оваа лажлива влада и функционерите кои што се именувани од оваа лажлива влада. А какви се бројките? Во првите 4 месеци од оваа 2020 година, во услови на техничка влада, реализацијата на капиталните инвестиции е околу 13% од она кое што било планирано на почетокот на годината. Во 2019 година, пак за истиот период, реализацијата на капиталните инвестиции била 11,25%. Кога немаме техничка влада, ќе подсетам, тоа е период кога исто така имаме изборен циклус, а тоа се претседателските избори. Во 2018 година, реализацијата на капиталните инвестиции е 14,23%. Во 2017 година, во истиот период, во првите 4 месеци, кога исто така имаме техничка влада, капиталните инвестиции се реализирани со интензитет од 27% во однос на тие кои што биле планирани на почетокот на годината. Во 2016 година, кога исто така имаме техничка влада, капиталните инвестиции се реализирани во износ од отприлика 19% од она кое што било планирано на почетокот на годината. Разликата е евидентна и лагите се распрснуваат како меур од сапуница, а бројките се немилосрдни и ги демантираат лагите на оваа влада, предводена од ова раководство на СДСМ и Зоран Заев. Почитувани присутни, Македонија преживува тежок период и со оваа власт нема да биде подобро, затоа што не знаат, не умеат и немаат план. Ние сме различни од сето ова кое што е, за жал, наша денесна сурова македонска реалност. Нам интересот на граѓаните ни е пред и над се. Мора поинаку и мора подобро. На Македонија не се потребни пакети за лажлив пиар, туку вистинска помош на стопанството и одржлива стратегија. Не се потребни еднократни адхок мерки, туку сигурност, план и стратегија. Ние тој план го имаме и тој план го понудивме на граѓаните, а на следните предвремени парламентарни избори повторно ќе го понудиме. На Македонија треба обнова во секоја пора во општество и нова енергија која ќе ги решава вистинските проблеми. Имаме стратегија, а економијата мора да се развива. Средствата да се трошат наменски со вистинска цел за развој на нашата држава. Гаранција за сето тоа е обновата која ќе ја започнеме и за која заедно со народот на следните предвремени парламентарни избори ќе ја победиме оваа 3-годишна пандемија предводена од ова раководство на СДСМ и Зоран Заев. Ви благодарам. Доколку имате прашања, ве молам повелете. Јас не знам дали е точно, тоа ќе треба да одговори Зоран Заев, но позициите на нашиот источен сосед ги слушнавме, тие се јасно позиционирани,
повторени од страна на неколку државници од страна на нашиот источен сосед. Таков тип на информации кои што се зборуваат низ ходниците во Брисел стигаат и до мене. Јас не би сакал да верувам, но поучен од минатото, кога се споменуваа жици, кога се полневме во најмилото, а потоа ги менувавме нашите ставови како налагаа политичките прилики и личниот и партискиот интерес, така можам да заклучам и сега дека нема да ме изненади доколку ја има можноста Зоран Заев да одлучува по тие прашања, да ги прифати буквално сите позиции кои што се наметнати од страна на нашиот источен сосед. Но сепак, повторно ќе кажам, тоа е на ниво на информации и шпекулации. Доколку е тоа вистина, тогаш треба самиот Зоран Заев да излезе, дали тоа ќе биде повторно со некоја жица, која што е гитара или нешто друго, тој треба да ви одговори, но за жал, искуството во минатото го демантира. Најпрво ја користам оваа прилика на сите оние кои што беа во првите редови да се справуваат и ги изложија своите животи на ризик со пандемијата која зафати нашата држава, да им се заблагодарам пред се. Тука мислам на медицинските лица, тука мислам на припадниците на Министерството за внатрешни работи, армијата, на сите оние кои што секојдневно ги обслужуваа граѓаните во супермаркетите, во маркетите, во банките, сите оние објекти кои што функционираа и кои што практично ја движеа Македонија во овие 66 дена ворена состојба, но и пред тоа, но и предпоставувам така ќе биде и во периодот кој што следи. Јас не би сакал да коментирам она лажливо видео кое што го објави господинот Зоран Заев, бидејќи навистина тоа би било под секакво ниво и би било класична злоупотреба на жртвата на овие луѓе кои што ја дадоа изминатиот период. Но би сакал да коментирам две работи. Во светот денеска успешноста со справувањето со оваа пандемија ја детерминира два индикатори. Првиот е за жал бројот на луѓе кои што го губат својот живот на милион жители и вториот е падот на економијата споредена со бруто домашниот производ во државата. Според првиот индикатор, за жал, ние сме водечки во регионот, први во регионот. И морам да констатирам, за жал, тој тренд не се намалува, напротив, вие бевте сведоци во текот на вчерашниот ден, имавме тројца нови луѓе кои што за жал ги изгубија своите животи. Не знам како е денеска ситуацијата. Што се однесува до вториот индикатор, а тоа е падот на бруто домашниот производ и падот на економијата, јас доволно говорев на денешната пресконференција, но не треба ние политичарите да говориме. Слушнете го само гласот на бизнисот и разговарајте со бизнис заедницата и со реалниот сектор, они доволно ќе ви кажат во каква состојба денеска се наоѓаат и што очекуваат во периодот кој што следи. Состојбата е катастрофална. Ова не треба да бидат политички теми, ова не треба да бидат екранизирани во спотови. Туку треба сите ние да се погледаме во очи и да признаеме за слабостите кои што си ги имаме и тие слабости да ги претвориме во доблести во иднина, бидејќи ако навистина ни се случи втор бран од оваа пандемија и ако повторно ги повториме овие слабости, уште дополнително ќе ги разочараме нашите граѓани. Тоа не треба како политичари да си го дозволиме. Треба да седнеме отворено, трезвено, да размислуваме и заеднички да ги надминуваме предизвиците кои што се пред нас. Нашите позиции поврзани со предвремените парламентарни избори ги знае македонската јавност. Исто така нашата позиција дека компромис треба да се постигне за интересот на граѓаните, во интересот на државата, но тоа не треба да биде по цена на здравјето на граѓаните. Канал на комуникација постои и јас не би сакал дополнителни коментари поврзани со тој канал за комуникација кој што постои денеска да изнесувам, бидејќи, како што реков, не сме сите исти и не се занимаваме сите со ваков тип на брифинзи. Доколку има договор и кога ќе има договор, ќе го соопштиме тоа на јавноста. Но повторно ќе кажам, здравјето на граѓаните треба да биде водилка за сите нас. Второто прашање беше поврзано со лидерската средба. Нашиот принцип е јасен, дека датата
за следните предредени парламентарни избори треба да биде донесена со консензус на сите политички партии кои што седеа на таа маса уште при првата лидерска средба која што ја организираше председателот Пендаровски, без разлика што во меѓувреме содржината на масата се видоизмени и делот тие кои што беа на таа маса се сега во коалиција. Ние стоиме на тој принцип и не бегаме од тој принцип. Исто така стоиме на принципот дека секоја водена состојба потребно е да се носи во консултација со политичките партии, иако за време на втората водена состојба тој принцип беше напуштен од страна на владата и председателот Пендаровски. За втората состојба исто така ние имавме спротивен став, бидејќи ако зборуваме за состојба каде што сме победиле пандемијата и сме лидери во регионот, тогаш не ја гледавме воопшто со причината за прогласување на трета водена состојба, но очигледно беше јасно, а тоа е да се донесе нова уредба која што треба на Зоран Заев да му послужи да се обиде да ги подкупи граѓаните и нивната поддршка за следните предредени парламентарни избори. Тоа нема да му успее, бидејќи граѓаните знаат и нема никогаш да заборават тоа што го правеше оваа пандемија наречена СДСМ и Зоран Заев изминативе 3 години, а и овие дополнителни 1500 евра долг по секое семејство нема да ги заборават граѓаните. И жестоко ќе го казнат на следните предредени парламентарни избори кога и да се случат. Ние сме окажале нашиот став по тоа прашање. Консензус треба да има. Кога ја носеа уредбата немаше консензус, бидејќи нашиот представник во техничката влада беше воздржан, не ја поддржи истата уредба, доколку они ценат дека така треба да менаџираат со државата, тогаш нека име со среќа изборниот циклус. Канал за комуникација постои.